This young Pimp C, I'm fucking with Primo. It's going down, baby. Won't make us loud, my production is tight. We run shit. I ain't playing with. Здраво, тука сме со Давид од Project Orpheus. Ќе го прашаме сега што значи неговиот проект, која е неговата врска со митологијата, историјата и што он сака да каже на сите останати со својата уметност. Добро вечер. Се осеќам искажано пред се после концертов. Фала на сите што дојдоа, лично би, ако не знам дали имав прилика на сите посебно им кажам фала. Ако некој сум испуштил, фала многу. Ни значеше ова се спремавме некој си така едно 4-5 месеци плюс некоја година правење материјалот. Потом Орфеј потекнува од старогрчка, нели, митологија. Орфеј бил типот што свирал покрај река и свирал на лира. Толку убаво свирал што сите можни животинчиња низ шумиве плачеле. И му земале цурата и си отишле у пеколот и као овој отишол по незе да ја спаси и бил муаветот као земи си ја назад. Натија цурата бегај, меѓутоа не се врти назад никогаш. Интересното од мене тоа што ме замисли беше зошто всушност се враќа и се врти назад. Можеби заради тоа што дали е само она љубопитноста што ја убила мачката или едноставно е заради можеби една цела вечност да пројде онака патејки, знаеш, и као и свирејќи во некоја си агонија или што знам, во некоја си таква продуктивна мизерија. Од таму потекна цела идеја со Орфеј, а понатаму албум по албум концептуално обработуваме осврти на човештвото, на универзумов, на реалноста, на димензија во која што живееме, некако најблиску како што апстрактно си го доловуваме светот. Некако наедноставно како што ни помага да речам до некаде наративот да можеби се справиме со нештата и со животот и со нели сите можни случаи што ни се случуваат и полесно ги зграпчиме. Кажи ми, кој е пристапот кон публиката, пошто е многу потешко да речеме на домашната публика да и се представуваш со англиски текстови. Дали е момент онака, ја лично додека ја слушав твојата музика ги преживеав 90-тите со гранџот, со она американска култура од 90-тите и такво доживување имав. Дури одам во поназад, некаде околу 1970 се некои си зачетоци на прогресивниот рок, па и фолк примесите. Знаете како почнав да свирам во пост-метал бенд во средно. И тоа беше она што ми го наметнуваа сите дека е кул. И влегов у тоа, за да нели бидам како другите и да бидам теоретски пред мене, да пробам да сум најдобар во тоа. Нешто фалеше, фалеше тоа дека од мал бев дома растен со ирски фолклор, со, не знам, британска фолк музика и така натаму. Сватив дека бегајќи цело време од тоа, најверојатно целокупниот осврт во животот, кругот што треба да го направи секој као музичар, као креативец, као творец, па и како човек се на се, е чисто еден 360 круг да завршиш од кај што си почнал, меѓутоа во потполно сваќајќи каде си и зошто си таму и што правиш со себе си. Така да едно многу интересен циклус беше на свое пронаоѓање и на себе пронаоѓање и на имплементирање на тоа што навистина ми лежи на срце во преку некоја завеса кај што се осеќам комотно со рокот и со дисторзиите и со гитарите пред мене и со сето она што. Кажи ми, ангажирањето на професионални музичари, инструменти од класиката во како се случи сето тоа? Да не биде она класично онака рок бенд, него да биде да ти кажам со перкуси, со... Да, те разбирам скроз. Им го исто ова, им го објаснив во неколку збора, им ја пуштив музиката која што ја направив сами на гитара, пред се основните хармонски прогресии, концептите, аранжманите и така натаму. Аранжманите се веројатно на бендот. Аранжманите се претежно заеднички, бидејќи нели нормално е после тоа природно секој си додава како што се свири колективно, меѓутоа есенцијално идеите, онака концептите на песните, текстовите, музиката, хармонските прогресии, текот на целите нешта се претежно мој од мене дома на кревет у соба. Текстот и музиката се твои, аранжманот е на
заеднички да речеме, да, вајде и така е Вие сте природно. веројатно заедница. Така. Па најверојатно веќе почнавме да вибрираме како такво. Искрено основната идеја беше да се почне како дека најмувам сешн музичари. Потоа прераснало нешто многу повеќе и по-онака хомогено од тоа, да. И за дивно чудо, не знам, изгледа најспонтаните работи, што знам, некако најприродно и Убави од планирани. најубаво излегуваат, да, навистина. Фала ти, Давид, многу за Бла Бла. Останете ми поздравени, фала многу Бла Бла телевизија, гледајте Бла Бла телевизија,